Првата за мене ми треба. Да, и онда десно таму и крај. Вие надвор бевте, како? Јас си ојдов, само што Ова таму си отиде, а ние тука бе. Ај, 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 Само немој се чува. Крија таму. Јас се слушнав со директорот на да си дадат задачи, сечење, ако треба и нема, не може ги. Комплетно реновиран. Таму имаме само една приколка. Факт е дека имавме едно страшно невреме во Преспанскиот регион. Уште од сношти сите владини институции заедно со локалната самоуправа превземавме веднаш мерки, пред се да се заштитат животите на луѓето. Добро е што во едно такво невреме немаме ниту повредени, ниту жртви. Секако дека цела ноќ и Дирекцијата за заштита и спасување, локалните служби, организации кои што ги активираше локалната заедница, владините институции се на располагање, расчистени сите патишта. Владата на Република Северна Македонија ќе ги ангажира сите можни капацитети, од една страна да се проценат штетите, дали се тоа на земјоделски производи, дали се на објекти, да видиме колкава штета е причината и од друга страна да можеме да ги санираме сите состојби. Веќе стапивме во контакт со ЕВН, за да може да се оспособи електрична енергија да добијат овие места, а со тоа голем дел од населените места да имаат и вода чиста за пиење. Така да ќе се работи интензивно. Знаете, се случува ваква ситуација, огромни временски непогоди во еден момент, меѓутоа сепак треба време за да можеме да ги санираме сите состојби. Важно е дека државата целосно стои заедно со локалната самоуправа, сите капацитети и граѓаните на Ресен, на Преспа треба да бидат во тој дел спокојни. Ќе направиме се за да ја санираме состојбата и да ги процениме сите материјални штети кои што биле причините од ова невреме. Благодариме.